Започнаа градежните зафати за изградба на атмосферска канализација на улицата 2008 во индустриската зона во Урбан блок 12 во општина Виница. Активностите ги врши градежното друштво Изградба, а започнуваат од овде заради континуитет во комплетна изградба на улицата 2008, каде уличното осветлување е веќе поставено. Со атмосферската канализација веднаш започнува и асфалтирање и уредување со тротоари на истата. Уредувањето на оваа улица го чекаат 13-тина стопанственици кои ќе градат објекти за мало стопанство во овој дел од Виница. Покрај овде, атмосферска канализација ќе се гради и на улиците Браќа Миладинови и Илинденска, кои се најризични при обилни врнежи од дожд. Проектот за изградба на атмосферска канализација Општина Виница го реализира со кредит од Светска банка во висина од 37 милиони денари или околу 600.000 евра. Согласно потпишаниот договор, изведувачот Изградба Доел Струмица, планираните активности треба да ги заврши во рок од 6 месеци.